Кики, колешке Тренчевска, с краја да е, не дај Боже да земам некој совет или искуство од вас. Доволно ви беа оние 150.000 гласови од страна на народот, за мене е доволно кажува народот и за мене е единствен патока за тоа дали се движиме во добра насока е народот. Благодарам, колешке Тренчевска, што доволно силно укажавте дека ви одговара од министерската фотеља да што сте сместени во пратеничката фотеља. И оној пораз кој што го доживеавте на последните избори со 150.000 гласови, вас ви обезбеди од таа фотеља да си се сместите овде, така што, пак ќе ви повторам, за мене единствено мерило е гласот на народот. Како што вие сте седнале тука и јас сум седнала тука, да, така што очекувам од сите колеги и пратеници еднакво да се почитуваме по однос на тоа. И на крајот од денот, единствено нешто што за мене и од сега и понатаму и до крајот на овој мандат ќе биде единствено гласот на народот и она што граѓаните го мислат, а тоа е дека не сме имале полошо владеење додека сте биле вие на власт.